Секој функционер за кој антикорупцијска ќе докаже дека влијал врз државните институции за да се вработат негови блиски, ќе мора да си понесе одговорност, дециден е премиерот Заев. Тоа ќе важи и за коалициониот партнер ДУИ, чии функционери засега се оглушуваат на повиците да се повлечат нивните роднини. Ако антикорупцијска или било која друга институција покаже, докаже дека имало вмешаност, дека имало кршење на законот, дека имало судирни интереси, ќе барам директна одговорност. Јас очекувам од сите, јас сум председател на влада, каде што партиципираат сите, и коалициони партии, и мојата политичка партија е предводник во таа коалиција, кога зборувам, зборувам за сите. И навистина очекувам за сите. И покрај повиците од ДУИ не брзаат нивните роднини да ги напуштат работните места. Да ги оставиме институциите да работат, вели пратеникот Артан Груби. Во меѓувреме пред антикорупцијска полни раце работа. За 18 отворени предмети се чека институциите да ги достават бараните документи најдоцна за 15 дена, а потоа во рок од еден месец тие ќе мора да одлучат дали имало судирни интереси или влијание, што е потешко да се докаже. Потоа ќе донесат одлука дали ќе поднесат прекршочни казни за одговорните лица во институцијата. Нема да прекинат постапките за функционерите што ги повлекоа роднините. Тие постапки се започнати и ќе се завршат, ќе имаат своја завршница во зависност од тоа што ќе одлучиме, што ќе говорат фактите, ќе има соодветна разрешница. Прекинувањето или повлекувањето од местото кое што е добиено не ја исклучува одговорноста на одговорното лице за начинот на кој што е вработено лицето или доколку постојат сомневање дека постоело влијание или судирни интереси. ВМРО-ДПМН е пак не престанува со откривање нови случаи. Вработен е братот на пратеничката на СДСМ Татјана Прентовиќ во македонската опера и балет. Тора, братот на пратеничката на СДСМ од Македонски Брод, Анета Димовска-Симеска, од стоматолог во приватна ординација е назначен за директор на здравствениот дом во Македонски Брод. Антикорупцијска нема да остане на овие 18 предмети, велат ги следат сите пресови и новинарски извештаи и ќе реагираат и по пријави и по допрен глас од јавноста. Пратеничката Мира Стојчевска објави дека нејзиниот сопруг и брат се вратиле на старите позиции. Иако синот останува во Елем, а таа тврди одговорно дека не интервенирала за ниедно вработување. Пратеничката Ременски пак за вчерашните обвинувања од опозицијата тврди дека немала никакво влијание околу вработувањето на нејзиниот кум Зоран Ременски во Елем, туку неговото знаење и професионалност.